ova kampanja što se odnesilo do nas, do našite aktivisti, ki bide vojden na demokratski duh, ki bide vodena vo согласно со законот и во согласно со духот на Европската унија. Значи, ние нема да допуштиме, или јас како кандидат нема да допуштам да на било каков начин понанесам било какво зло или штета на противникот. Ќе се обидам се што можам да направам овие избори да бидат наистина демократски и да бидат наистина она што му прилега на Делчево.